Неколку десетини граѓани организирани преку социјалните мрежи денеска излегоа на протест пред владата во Скопје против изградбата на рудникот Казандол во Валандово или, како што велат, рудникот на смртта. Главниот протест се одржува во Валандово, додека граѓаните собрани во Скопје велат дека сакаат да им упатат поддршка затоа што спречувањето на изградбата на рудникот не е од важност само за југоистокот на земјата, туку за цела Македонија. Се бориме за да ја зачуваме нашата животна околина, да обезбедиме сигурна и здрава природа за нашите деца, за нашите поколенија, да се обидеме да дадеме апел до властите, кои да бидат, кога и да бидат, да не ги буткаат работите под тепих, да не ги буткаат работите на сила, дека парите не се секогаш единственото нешто за кое што ние треба да се бориме, треба да се бориме и за животот, за животот кој треба да биде за сите нас. Сите го дишеме истиот воздух, ќе ги јадеме производите земјоделски од истата почва, водата која се загадува исто така е сериозен проблем, така што овој протест е само солидарен гест за големата борба која во моментов веројатно се одржува во Валандово. Иако многумина политичари ја критикуваа изградбата на рудниците, ретки беа оние кои се појавија на денешниот протест во Скопје. За другите колеги не можеме да одговараме, ние чувствуваме потреба, бидејќи мислењето ни е исто, дали сме опозиција или власт, Казандол треба да се затвори и тука сме да му дадеме поддршка на граѓаните. Останатите колеги нека судат самите за себе. Референдумот против изградбата на рудникот Казандол во Валандово пред 4 месеци не успеа, но иницијативата Спас за Валандово сѐ уште се надева дека може да го спречи.